Шампионска понуда само во Нептун. Ајде, до 22 јануари. Нептун. Живеј подобро секој ден. Подмачкај се со Алгасан и ослободи го движењето. Никола Марковски, пикерот на македонската репрезентација, еве сме пред мечот со Германија, домакинот и еден од фаворитите за одличја на ова европско првенство. Кажи ми ги твоите очекувања и како нашата репрезентација се подготвува за овој натпревар. Па, добро, ќе биде тешко пред, иако кај што се домаќини, пред нивната публика, ќе дадеме све од себе. Спремаме тактиката за во одбрана и за во напад, па ќе видиме. Какво беше чувството да се игра на стадион? Сега еве се враќаме во сала, можеби и нема да го има тој притисок да се игра пред 50.000 гледачи, ќе се игра пред помалку луѓе. Па, мислам дека поголем притисок ќе имаме сега, пошто на стадионот не се слушаше многу публиката. Ќе има сега и повеќе Македонци на овие два натпревари, според моите информации. Еве, очекувате ли тоа уште мотив плюс да ви даде за да го измачиме домаќинот на ова европско првенство? Па, секако дека, да, секој навивач што е дојден од Македонија и што е од другите држави да ја бодри Македонија, ни значи многу. Ти си еден од поискусните во нашата репрезентација. Од тебе имаме уште двајца пикери кои што се, нели, Пешевски е исто така меѓу поискусните, Лазаревски е тука. Колку ти со твоите совети и со твоето искуство им помагаш и на нив да бидат во центарот на вниманието? Па, добро, Пешевски повеќе му дава информации на Лазаревски за напад, јас за одбрана и така се согласуваме.